Секторот за внатрешни работи во Струмица до Основното јавно обвинителство во Струмица поднесе кривична пријава против КБ, 53 годишен од Струмица, и ИМ, 56 годишен од село Василево, поради постоење основано сомневање дека првопријавениот од месец декември 2017 година до месец март 2018 година во стек извршил пет кривични дела измами, предвидени во член 247 став 1 и став 2 од Кривичниот законик на Република Македонија, додека второпријавениот извршил четири кривични дела помагање, предвидени во член 24 во Кривичниот законик на Република Македонија. Имено, пријавените во наведениот период се појавувале во населените места Василево, Добрешинци и Висока Мала, каде пред месното население првопријавениот лажно се претставувал како мајстор за изработка на кујни, комоди, ПВЦ и дрвена столарија, врати и прозорци, додека второпријавениот го искористувал неговото лично познанство и довербата што ја имал кај оштетените, со цел полесно да ги убедат да дадат парични средства на првопријавениот, за кои средства второпријавениот гарантирал дека нарачаните производи ќе бидат изработени и доставени. Нарачаните производи никогаш не биле изработени и доставени, воедно оштетените биле доведени во заблуда дека првопријавениот е мајстор. Со наведените кривични дела, првопријавениот противправно се здобил со материјална имотна корист од 153 750 денари на штета на пет лица, и тоа двајца од село Василево, едно лице од село Висока Мала, едно лице од Струмица и едно лице од село Добрешинци. Веднаш по пријавување на настанот од страна на Секторот за внатрешни работи Струмица, превземени се мерки за пронаоѓање на сторителите на кривичното дело. По целосно расчистување и документирање на настанот од страна на Секторот за внатрешни работи во Струмица, изготвена е кривична пријава и доставена до Основното јавно обвинителство во Струмица.